издание. Федералната влада на САД предлага мерки за директна финансиска помош за американците, за да го ублажи економскиот удар од коронавирусот. Владата на Северна Македонија побара прогласување на вонредна состојба. Коронавирусот заглави 110 лица во Дебар, дел од нив од внатрешноста на државата, дел странски државјани. Останете со нас. Добро вечер. Ова е News Flash на Гласот на Америка. Јас сум Анета Шијакова. Владата на САД ќе им праќа пари на американците за справување со вирусот. Финансиската помош ќе стигнува во наредните две недели. Федералната влада на САД предлага брзо испраќање пари директно на американските граѓани за да се ублажи економскиот удар од пандемијата. Помошта ќе ги опфати луѓето кои не работат поради затворање хотели, барови и ресторани. Администрацијата бара Конгресот да одобри 850 милиарди долари помош за економијата. Во САД досега има речиси 6000 потврдени случаи на коронавирус во сите 50 сојузни држави. Регистрирани се најмалку 100 мртви. Поранешниот подпредседател Џо Бајден оствари убедлива победа на демократските прелиминарни гласања во Флорида, Илинојс и Аризона, врз сенаторот на Вермонт Берни Сандерс. Администрацијата на Трамп објави построги упатства за социјално дистанцирање за наредните 15 дена. Се смета дека неколку месеци ќе бидат потребни за ситуацијата да се стави под контрола. Петси Видасковара. На Times Square во Њујорк е празно додека градот се справува со пандемијата на коронавирус. Неколку држави наредија рестрикции на бизнисите, како што се рестораните, и ги затвори училиштата, а федералната влада ги негираше гласините дека има национално затворање. Сепак, председател Доналд Трамп изложи поригорозни упатства за наредниве две недели. Мојата администрација предлага сите американци, вклучително и младите, и здравите, да работат и учат од дома кога е можно. Избегнувајте собирање во групи повеќе од 10 лица. Избегнувајте непотребни патувања и посета на барови, ресторани и јавни места за служење храна. Трамп беше критикуван за начинот на кој се справува со кризата. Но, како што се зголемуваше бројот на заразени, тој го промени ставот, велејки дека ќе биде можеби јули или август, пред пандемијата да се стави под контрола. Тој признава дека има криза, дека таа нема да биде краткотрајна и дека доаѓа со многу предизвици. Мислам дека ова негово обраќање беше најсериозно за реалноста со која се соочуваме. Здравствените стручњаци ги поздравија новите упатства. Мислам дека луѓето сфаќаат дека 15 дена треба тоа да го прават. И ако има позитивни резултати, а ќе има, тоа може да ги забави работите. Тоа ќе биде добро време да се преиспита дали да се проложи така и што ќе биде следната фаза. Мислам дека тоа е добар план. САД се федерација и останува на државите да одредат мерки за постапување. Исто како и со образованието, здравствениот систем на САД зависи од тоа каде живеете. Практично, САД се во локални раце. Државите каде се уште нема случаи се побавни во реакциите. И покрај прогласувањето на национална вонредна состојба минатата недела, илјадници се упатија на брегот на Флорида во Мајами Бич. Ајде да одиме на плажа една недела додека сите се во карантин. Сите ќе бидат бледи и бели, само ние убави и сончани. Администрацијата имплементираше и заштитни мерки, како мерење на телесната температура на секој што влегува во Белата куќа. А Асоциацијата на известувачи од Белата куќа ги повика своите членови да работат далечински, за да има што е можно помалку луѓе во Белата куќа, вклучувајќи ги и известувачите од пресбрифинзите. Македонската влада донесе одлука за воведување на вонредна состојба на територијата на целата држава. Предвидени се и соодветни економски мерки. Владимир Мирчевски. Северна Македонија е на прагот на вонредна состојба откако владата денеска му предложи на собранието воведување на оваа мерка поради ситуацијата со коронавирусот. Неа треба да ја прогласи шефот на државата откако спикерот Џафери повикувајќи се на правни толкувања порача дека собранието кое исто така има надлежност да прогласи вонредна состојба тоа нема да го стори бидејќи е распуштено и не може повторно да се состане. Членот 125 од уставот нормира дека ако собранието не може да се состане, одлука за постоење на вонредна состојба донесува претседателот на републиката. Предлогот на владата ќе помине до парламентот и оттаму до претседателот Пендаровски. Премиерот Спасовски образложи дека владата се решила на ваков чин зашто станува збор за вонредна ситуација и затоа треба веднаш да се воведе вонредна состојба на целата територија на државата, која меѓу другото значи дека владата ќе носи уредби со законска сила.
Што ќе превземеме и какви мерки ќе превземеме, ќе зависи од состојбите кои што не се наоѓаат во државата. Значи, ние имаме сега превземено многу мерки превентивни кои што дадоа позитивни резултати. Тоа не значи ништо друго, значи нормално функционирање на животот, нормално работење, само во сегменти во кои што ќе сметаме дека треба да се зајакне контролата и дисциплината, тоа ќе го правиме. Значи, однапред ништо не е дефинирано дека сега имаме политички час, не знам, направено ова, не. Дел од политичките лидери ја смируваат јавноста дека вонредната состојба не значи веднаш по автоматизам целосно ограничување на движењето на граѓаните. Вонредна состојба прво ќе значи да се средиме сите малку повеќе. Да бидеме посериозни и поодговорни и како луѓе и како институции. Да има ред, да има дисциплина. Опозицијата го смени ставот. ВМРО-ДПМН е за вонредна состојба. Истовремено партијата тврди дека државата не се справува соодветно со кризата. Колабира систем и треба на јавноста да е јасно. Затоа стоиме на располагање. Се што мисла дека може ВМРО-ДПМН да помогне, стоиме на располагање. Владата излезе со првични економски мерки за неутрализирање на негативните ефекти од коронавирусот. Првата е давање бескаматни кредити за микро, мали и средни предпријатија, а втората е субвенционирање на придонесите за вработени во секторите погодени од вирусот. За Глас од Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски. А 23 странски државјани, од вкупно 110 лица, остануваат во Дебар од како обштините Дебар и Центар Жупа беа ставени во карантин. Мики Трајковски. 110 лица кои не се жители на Дебар, актуелната ситуација ги затекна во градот по разни основи. Дел биле на извршување на своите работни задачи, други пак на гости кај свои роднини и пријатели или како туристи. Тие се до завршувањето на кризната состојба нема да може да го напуштат Дебар. 23 од нив се странски државјани, 14 од Косово, а 9 од Шведска. Останатите се од внатрешноста на земјава. Тие биле туристи во дебарските бањи Цапа. Згрижени се во хотели и состојбата нивна е добра. И тие ќе можат да заминат од нашава земја во она што значи почитување на мерките на владата на Република Северна Македонија. Од кризниот штаб вела дека овие луѓе се чувствуваат безбедно. Доколку ќе е кризната состојба, тие ќе немаат шанса да имаат излез од нашиот град. Да од нашиот штаб се преземаат мерки за нормален живот на тие лица, осигурани се соалиште и лекови за болните. Новинарот од Дебар Мимидиновски за Гласот на Америка вели дека сите институции во Дебар во моментот се само изолирани и де факто работат само продавниците и маркетите за прехранбени артикли и аптеките. Во текот на ноќта и во текот на денот се мијат улиците, надлежни институции вршат де факто дезинфекција на улиците, на објектите, посебно во делот на Дебар, во периферијата на Дебар. Има посебни мерки каде што беше жериштето на појавата која дојде де факто од центар Жупа. Градоначалникот на Дебар Хекур Андука вели дека ситуацијата и понатаму е сериозна со оглед на ново регистрираните случаи на заболени од COVID-19 во дневниот град. Активностите наши се усмерени на тој начин што сакаме да го сузбиваме тој ланецот на пренесување на вирусот. Значи, Дебар има доктори, има и екипа, него во иднина, јас мислам дека ќе има потреба за уште да се пратат, значи, специјалисти во тоа област. Во меѓувреме, Црвениот крст на Република Северна Македонија испрати маски, ракавици, заштитна облека за лекарите и волонтерите. Дополнително се очекува да пристигне од страна на Црвениот крст и по голема комунитарна помош во 3 тони млеко, но и храна, облека и средства за дезинфекција. Приоритет во распределбата на истата ќе имале старите и изнемождени лица, инвалиди и социјално загрозени случаи. Од Дебар за Гласот на Америка, Мики Трајковски. Ко гледавте News Flash на Гласот на Америка. Ви благодарам на вниманието. До видување. Thank you.
Thank you.